Нивниот стопан, го слушам Али Ахмети вчера како зборува за минатото, за некои средби со генерали, за Тетовскиот универзитет. Човекот е заглавен со пораки во 19-тиот век, а ние зборуваме за иднина, да градиме иднина. Е, овој човек е стопан и на едните и на другите, и на овие од политичката партија Левица, но и на овие од тоа што остана СДСМ. Почитувани браќа и сестри, на овие избори имаме две опции, нема трета опција. И мора сите јасно да знаеме, за да нема забуна. Да не мисли некој дека сѐ е тоа случајно. Во политиката нема случајности. Ако вие не сте знаеле, тогаш верувајте дека некој така планирал да излезе. На овие избори, ние имаме оваа коалиција непринципиелна за која што зборувам. Тоа е коалицијата помеѓу СДСМ, ДУИ и Левица, и од друга страна е коалицијата која што ја предводи ВМРО-ДПМНЕ.